По десетина телефони се одзимаат од притвореници и затвореници во затворот Шутка при контролите кои се прават секојдневно. Но не само тоа, бројни недозволени предмети пронаоѓа затворската полиција, за што се прават дури и вонредни контроли за безбедноста во затворот да биде на највисоко ниво. Последно што влезе дури и во билтенот на МВР беше заплена на дрога и поголема количина лекови во Шутка, како и во најголемиот затвор во Македонија, Идризово. Во КПУ Идризово за време на извршен преглед кај осудениците ДТ, ИД и НВ била пронајдена и одземена поголема количина таблети. Во КПУ затвор Скопје, затворски службеник за време на редовна обиколка во 22 часот ги затекнал осудениците ДВ и ГА како консумираат кокаин. И во двата случаи полицијата утврдува како таблетите и дрогата стигнале во затворите. Директорот на Шутка, Бобан Утковски, вели дека во секојдневните контроли полицајците одзимаат сѐ што е забрането, а е внесено во келиите. Претресите се строги, а затворениците мора да се придржуваат кон правилата. Службените лица остварија значителен напредок во откривањето на употреба на психоактивните субстанци и другите недозволиви средства. Секојдневно вршиме прегледи на храна и добра што се внесуваат од надвор, детални проверки при појава на сомнителни неправилности. Претреси на просториите доколку се забележат девијации. При пронаоѓањето на апарати или предмети поврзани користење или сокривање психоактивни субстанци, истите веднаш се одземаат и евидентираат согласно пропишаната процедура. За подобрување на условите во македонските затвори во тек се или завршија повеќе огласи за вработување. Само во истражниот затвор Скопје треба да се вработат нови 35 затворски чувари, со што ќе се надмине голем проблем, бидејќи неретко има недостаток на кадар при спроведувањето на притворениците од келија до судница. Паралелно се работи на подобрување и окрупнување на човечкиот фактор. Очекувањата се дека со новите вработувања кои се во тек, дополнителната обука и подигнувањето на професионалниот капацитет ќе бидат целосно реализирани до крајот на годината. Со ваквиот пристап, затвор Скопје се позиционира како установа која решително го трасира својот курс. За зголемување на безбедноста, истражниот затвор летово постави нови 30 висококвалитетни камери. Од три локации во затворот се надгледуваат притвореници и затвореници од висок безбедносен профил, како на пример Љупчо Палевски Палчо и неговата група кои чекаат правосилност на пресудата, групата од Диво населје и уапсените членови на наркокартелите во Македонија.